Филолози и книжевници од Македонија, Бугарија, Русија, Италија и Франција денес се дел од меѓународната конференција за филологија, култура и образование, која е во организација на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев. А секако целта на оваа наша прва меѓународна конференција која што организираме ние филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип заедно во соработка со филолошкиот факултет на Воронежкиот државен универзитет во Русија е размена на искуства, на сознание од област на јазикот, литературата, културата и образованието. Денес на едно место ќе се соберат видни стручњаци од овие области и ќе дадат секако со своите статии голем придонес во однос на науката. Конференцијата е во коорганизација со Воронежкиот универзитет од Русија и тамошниот филолошки факултет, со кој угада веќе има воспоставено добра соработка. Для того, чтобы установить сотрудничество между може да се воспостави соработка меѓу два словенски народа и мислам дека веќе е склучен договор меѓу Воронежкиот универзитет и Универзитетот во Штип и веќе имаме разработено голема програма за соработка и веќе е во тек соработка, односно заедничка работа меѓу правниот факултет при Универзитетот во Штип и правниот факултет при Воронежкиот државен универзитет. Да, и денеска ова е прва конференција која што е организирана од страна на нашиот филолошки факултет и филолошкиот факултет при Воронежкиот државен универзитет. Имаме голема тематика, значи обширна тематика во текот на која ќе биде дискутирана во текот на конференцијата за филологија, за литература, за образование, за култура. Ректорот на универзитетот на свеченото отворање на оваа научна конференција ја повтори поддршката која ректорската управа ја дава во организација на вакви настани. Ние како универзитет секако знаете дека ова пракса ја подржуваме до крајна, да кажем, до крајни граници и мислам дека и понатаму тоа ќе го правиме, без за тоа да ги штедиме ресурсите на университетот. И сите ресурси на университетот ќе бидат вклучени во поглед на тоа да биде афирмиран университет во поглед на сите своји единици. Реков, филологијата е значен сегмент во делот на развој на университетот и ние тоа, реков, ќе го правиме и понатаму, без да водиме сметка за тоа какви ресурси ќе потрошиме за таа намена, секако во рамките на можностите на универзитетот. Меѓутоа, реков, тие се солидни во овој момент и мислам дека можеме да подржуваме бројни активности не само на овој факултет, но и на другите факултети во рамките на универзитетот. Конференцијата Филко ќе се одржува денес и утре на филолошкиот факултет на Угада, а во неа покрај професорите во делот на организација активно се вклучија и студентите од овој факултет.